Ве молам најпрво да се представите. Јас сум капетан Ненад Углевиќ, пилот во воено воздухопловство на Црна Гора и прв пилот на хеликоптер Бел 412 ЕПИ, кој што е ангажиран во операции на гасење на пожари во Република Македонија. Колку дена си овде? Во вторник попладне сме дојдени, така да денеска беше трет ден, среда, четврток и петок, кој што извршуваме операции заедно со ваши пилоти. Колку тона носи вашиот хеликоптер вода? Нашиот хеликоптер носи ведро, Бамби бакет од капацитет од 1570 литри. Какви се пожарите на територијата на Македонија? Пожари како поединачно, како пожари не се страшни, меѓутоа најголем проблем е што ги има многу и што сите сили кои што се ангажирани на гасење пожари не можат да се концентрираат на мала бројка на места. Ефектот од гаснењето, ефектот од водата која што фрлате се забележува, има ефект, има корист, она кога гледате од небо? Така е, корист има. Постојат пожари кои што се во, да кажам, стандардни шуми, во ниски растиња, тука ефектот се забележува моментално, по исфрлање на вода, меѓутоа најголем проблем се пожари во високи борови шуми, кај што е потребно да помине некое време за да се слегне водата и да се види ефектот од гасење. Ви благодарам во име на македонската влада, најискрена, најдлабока благодарност за она што го правите за нашата држава, за Македонија, но морам да прашам нешто, капетане. Повелете. Нема да ми веруваат дека сте од Црна Гора. Зошто зборувате македонски? Од каде научивте да зборувате македонски? Јас завршив своја воена академија и обука за пилоти во Македонија. Поминав 5 и пол години тука и како човек кој што поминал голем дел од својот живот во оваа држава, голема задоволство и голема, да кажам, големо задоволство ми е да баш јас бидам тука, да се обидам да ви помогнам, пошто оваа држава ја доживувам во голема мерка како своја држава. Благодарам. А како не го забораваш македонскиот јазик? Така што и мојата сопруга е по потекло од Македонија, така да имаме редовна пракса обновување на знаење на македонскиот јазик. Значи ти си македонски зет. Така ќе имам. Македонски зет е господин или друже Црногорац. Голема благодарност од мое име како директор на Центарот за управување со кризи, благодарност од името на македонската влада, благодарност до вашата влада, која што веднаш ни одговори позитивно на нашиот повик за помош. Сите пофалби за вас, сите пилоти од сите странски држави. Се надевам дека нема да ви затреба наша помош, но ако ви треба наша помош, ако кај нас во тој период нема пожари, ви стоиме на располагање. Поздрав. Поздрав.